Благодарам, почитуван председателе, почитуван заменик министер, почитувани колеги, почитувана јавност. Денеска пред нас имаме предлог закон за измени и дополнување на законот за основното образование. Измените кои што се предложени во овој закон се потполно истите измени и во законот за средно образование. Значи, во овој закон, во измените кои што се предлагаат, прво и пред се морам да кажам дека станува збор за многу позитивни законски предлози, кои што во многу ќе допринесат за квалитетот во основното и средното образование. Во членот 1 се мотивира барањата од ученикот, односно од неговиот наставник, за исплата на парична награда за освоено прво место. Значи се регулираат наградите и се мотивираат како наставниците, така и учениците за надпревари. Исто така се вршат одредени законски дополнувања и измени за училиштата да можат да организираат активности кои што придонесуваат за развој и унапредување на мултикултурализмот, меѓуетничката интеграција и толеранција и така натаму. Значи тука има одредени критериуми кои што досега не беа предвидени и така да етничко, јазично мешани групи, учесници, балансирани групи, учесници според етничката припадност и така натаму. Значи се мотивираат училиштата да работат и да се унапредува со животот помеѓу мешаните етнички македонци, албанци, турци, роми, власи и сите останати заедници во Република Македонија. Но она што е најважно е дека во овој предлог закон се предлагаат, односно се до нас пратениците, владата, односно Министерството за образование предлага нови измени по однос на електронското екстерно проверување на објективноста на оценувањата на учениците. Јас тука би сакала да кажам, да предочам на јавноста дека со денови дебатиравме на Комисијата за образование, а и претходно кога имавме одредени измени во Законот за основно и Законот за средно образование, и од страна на опозицијата, која што денеска не е тука и која што реши да оди на годишен одмор порано, и со тоа ја покажа својата политичка неодговорност да бараше одредени измени во самиот концепт на екстерното тестирање, но денеска кога треба сите заеднички да донесеме нови измени и подобрување на концептот за екстерното тестирање, тие почитувани граѓани едноставно не се тука. Отидоа на годишен одмор, дел од нив се останати тука да дежураат и да Ве молам по закон. Да ги рушат државните институции. Значи кои се измените, еве накратко ќе кажам, тоа се групирани во три групи, да досега од она што како пратеници го слушавме од страна и на учениците, и на наставниците, и на родителите, и од целата фела, имаше одредени забелешки по однос и на стресот што учениците го доживуваат додека трае екстерното тестирање, имаше забелешка по однос на единицата која што влегуваше во општиот успех на, ова е навистина важно да се каже на целата јавност. Значи сега со овие измени единицата, односно резултатот единица нема да стои, односно сите оценки од екстерното тестирање нема да стојат во свидетелството, туку ќе стојат како резултат од екстерното тестирање во посебен, така наречен додаток со свидетелството на учениците. Стресот, кој што нели постојано го укажуваа и наставниците, и родителите, па и самите ученици, дел од нив, ќе се избегнува на тој начин што Државниот испитен центар предлага пробни тестови
кој што учениците од 6-то оделение до 4-та година средна школа можат да вежбаат од како ќе се објави базата на податоци. Значи заедно и со наставниците и со родителите од како ќе се објават прашањата за екстерното тестирање, Државниот испитен центар е должен да објави тест за вежбање. Тој тест ќе има ист облик и иста форма како што се тестовите на самото екстерно тестирање, така да учениците подготвено ќе го дочекаат екстерното тестирање. Друга измена која што е исто така важна измена за концептот на екстерното тестирање е тоа што екстерното тестирање ќе започне од 6-то оделение, а не од 4-то како што беше и досега. Исто така, една од позитивните измени во овој предлог закон е и дека Министерството предлага наблюдувачите, кои што досега Државниот испитен центар ги превземаше од администрацијата и од локалните самоуправи, да се со јавен конкурс, да се објавува, значи јавен конкурс, најмалку во по еден од весниците, и оние лица кои што ќе се јават на овој јавен конкурс ќе бидат и парично надоместени, а висината на овој паричен надоместок ја утврдува Државниот испитен центар врз основа секако на извештаите за присуство на екстерното проверување. Сметам дека ова е позитивна измена и на овој начин ќе се мотивираат лицата кои што се заинтересирани да бидат наблюдувачи и многу ќе биде поголема и нивната сама концентрација за време на екстерното тестирање, кој што исто така многу важна алка во целиот процес на екстерното тестирање. Овие наблюдувачи да не дозволуваат, да не го дозволат оној така наречен препис кој што од време на време го слушаме дека се појавува во одредени училишта. Така да, почитувани колеги, почитувана јавност, овие измени и дополнувања ние како пратеници треба да ги поддржиме, затоа што во принцип ова се всушност и барањата на учениците, на наставниците, на родителите. Со ова потврдуваме дека ги слушаме нивните барања и излегуваме во пресред, и ова предлог законско решение и текако ќе донесе до еден поквалитетен процес на екстерно тестирање. Јас како пратеник го поддржувам и го поздравувам и ќе гласам за ова законско решение. Благодарам.